Манифестот за единствена Република Македонија нуди правна сигурност, економски развој и обединување околу националниот интерес, но СДСМ е против него, а нема апсолутно ништо против тиранската платформа која секојдневно вади над 200.000 граѓани на улиците низ државата, истакна на пресконференција Зоран Илиовски од ВМРО-ДПМН. Секој ден сме сведоци на негаторски изјави насочени против македонскиот народ, кои доаѓаат од надвор нови од коалиционите партнери на Зоран Заев. Секој дневно го слушаме креаторот на владината платформа на Заев, тиранската платформа, Еди Рама и неговите министри, коалициони партнери, како ја напаѓаат и негираат Македонија. Но никаде осуда или одговор од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. За разлика од тиранската платформа, која фаворизира само една етничка заедница, подвојува и ги буди духовите на минатиот век, ВМРО-ДПМН го нуди манифестот за единствена Македонија, кој нуди граѓански концепт, сплотува и нуди економски развој. ВМРО-ДПМН секогаш на прво место го става интересот на сите граѓани на Република Македонија. И затоа го промовиравме манифестот кој нуди стабилна иднина за единствена Република Македонија, предвидува и нуди решение за долгорочна политичка стабилност. Манифестот предвидува секој иден добитник на парламентарните избори да добие бонус 20 пратеници во рамките на сегашниот број на пратеници и согласно уставот, или пак да се воведе мнозински изборен модел. Што има СДСМ против ваквиот предлог? Овој предлог нуди сигурност дека дури и да победи СДСМ на некои од наредните изборни циклуси со минимална разлика, нема да биде предмет на уцена и нема да мора да прифаќа тирански или било какви туги платформи, само за да оформи ново мнозинство. Зошто СДСМ се противи на вакви механизми? Дали нивните први луѓе во Рачиново, кои сега ги предводат протестите за неплаќање на струја, сметаат дека законот не треба да важи подеднакво на цела територија? Основен принцип на манифестот е и отворената пазарна економија, која ќе се заснува врз креативност, иновативност, предприемачки дух и слободен пазар. ВМРО-ДПМН докажа дека знае како да ја води економијата и креираше повеќе од 160.000 нови работни места. Необходно е да се остане на тој курс и да се движиме кон општ раст и развиток. Манифестот нуди отворена економија, наместо да ја затвораме економијата во бизнис картелски шеми, по воспоставената пракса на Зоран Заев и неговата фамилија и бизнис пријателите во Струмица. Политичката партија Гром изрази подршка за манифестот што го донесе ВМРО-ДПМН. Од Гром вела дека го подржуваат манифестот затоа што во него се искажува граѓанскиот концепт на Република Македонија и ги опфаќа правата на сите малцинства кои живеат во неа.